по повод велигденските празници, утре, сабота, 24-ти, со почеток во 18 часот, во Домот на културата ќе се одржи концерт, меѓународен концерт на слепите. Имено станува збор за серија на концерти, кој гласи под мотото „Слепите пеат и играат на Балканот“. Велам серија на концерти, оваа недела, во изминатите денови од оваа недела, се одржаа низа концерти, почнувајќи од Битола, Прилеп, Кавадарци, вечерва во Штип и утре ќе биде во Струмица. Станува збор за песни од културна и фолклорна ризница на земјите од каде што доаѓаат изведувачите. Изведувачи ќе бидат како слепите од нашата држава, така слепите од Република Бугарија и Република Турција. Организатор на концертот е Националниот сојуз. Ние, како здружение од Струмица, сме помагатели на концертот, па за таа цел, почитувани мои сограѓани, ве повикувам утре во 18 часот во Домот на културата да дојдете, да ги видите и да ги слушнете како пеат и свираат слепите. Тие нема да ве видат, но мило ќе им биде вие да бидете присутни.